Жителите на Горни и Долни Подлог и соседното Мојанци наскоро ќе добијат пункт во кој ќе добиваат примарна здравствена заштита. Локалната самоуправа се согласи за таа намена да преотстапи простории што се во нејзина сопственост. Тие се наоѓаат во близина на поранешниот задружен дом во Горни Подлог, каде и претходно работеше амбулантата. Отворањето на здравствениот пункт е дел од проектот Рурален доктор, со кој Министерството за здравство во соработка со општините има обврска да обезбеди и опреми соодветни простории. Здравствениот пункт во Подлог ќе има две простории и санитарен јазол со вкупна површина од околу 27 метри квадратни. Според препораките од Министерството за здравство, на територијата на општина Кочани е предвидено да се отворат вкупно седум вакви пунктови, и тоа во селата Бели, Градовци, Прибачево, Полаки, Горни и Долни Подлог и Мојанци. Меѓутоа, поради географската поставеност, односно затоа што Бели е блиску до Кочани, пункт за сега не е планиран, а Горни, Долни Подлог и Мојанци се меѓусебно блиску, поради што се дошло на идеја амбулантата што е испразнета од претходните корисници да се побара за реализација на проектот. Бидејќи на територијата на овие три населени места нема лекар. Целта е, значи, здравствената заштита на примарно ниво да им се приближи на пациентите, односно на овај жителите кои што немат избрано матичен лекар во место на живеење или најблиското место на нивното живеење. Целта, задачата на оваа екипа е да, како што реков, да пружа здравствена заштита на примарно ниво. Значи, преглед, мерење на крвен притисок, мерење на шеќер, холестерол во крвта, аплицирање на терапија, перорална, ампуларна и печатење на рецепти. Предвидено е во подоцнежниот период здравствениот пункт во Горни Подлог на пациентите да им овозможи закажување кај специјалист, за што лекарите ќе треба да поминат одредени обуки. Тоа значи дека граѓаните и преку пунктот ќе можат да ја остварат здравствената заштита на секундарно, односно терцијарно ниво. Иако е можно да дојде до извесно преклопување со ингеренциите на матичниот лекар, кого пациентот ќе го задржи, сепак за да се избегнат забуни, на рецептите што ќе ги издава руралниот доктор ќе има посебен печат, со што лековите ќе можат да се подигаат од аптека.